Започна лепењето на налепниците со НМК во штипските станици за технички преглед. Од страна на Министерството за внатрешни работи налепниците утринава пристигнаа во станиците. Голем број граѓани чекаа ред за да стават налепница на своето возило, а во претходниот период имало по 200 до 300 повици дневно. Од станиците за технички прегледи смируваат дека има доволно налепници, кои се лепат по одреден критериум и под видеонадзор. Има критериум по кој ќе се местат овие налепници. Најпрво да ви кажам дека има четири врсти, значи за мали моторцикли, за моторцикли, за бројки со три бројки и стандардните таблици. Инаку начинот на лепењето на овие налепници ќе биде во станиците за технички преглед, каде што контролорите пред камера ќе треба да ги лепат овие налепници. И ние сме обврзани да водиме посебна евиденција по основ на тоа на кој се доделени истите. Дополнително малтретирање, губење време и пари. Граѓаните револтирани велат дека губат ден од работа за да стават налепница со НМК на своето возило. Ја не знам што е во, само народот да губе време и да се малтретира и така. Плюс дополнително тоа на панагон трошоци. Ќе пунат буџетите таму за да може повеќе да манипулираат со средствата од народ. Е, тоа е тоа. Значи, што значи? 10 сати не можеш на работа да отидеш. Те тоа е малтретирање на луѓето. Лепенката да ја золе се на технички, мехнички, јаѓе. Не е само во секое било што да е, се е малтретирање. И лепенки, и да отидеш за пасош, ма било за што да е. Ако немаш лепенка, ќе биде колата нерегистрирана. Како за сообраќајните. Важат у Македонија, после три дена не ти е регистрирано возилото. Оптеретување накнадно. Тоа за граѓаните. Тоа значи. Накнадно оптеретување. Со ставањето на налепниците со НМК не се менуваат дополнително регистерските таблички на возилата.